Маестро Владко Терезиски со неговите најнови музички дела Велгошко Чалгиско и Мелам Оро го најавува неговиот солистички албум. На албумот е планирано да има 10 инструментални ора. Познатиот виртуоз на кларинет Владко Терзиски во студиото на Инпродукција представи неколку одлични музички дела. Станува збор за најновото Велгошко Чалгиско оро, како и Мелам оро. Како што вели тој, овие инструментални дела се една мала најава за неговиот солистички албум, кој што ќе излезе во текот на 2020 година. Тоа е долго најавувањето од себе, солистичко веќе мое. Тоа се години. Да, со години. Конечно ќе биде, се надевам дека оваа година веќе ќе го завршиме. И така, имам сега некои нови. И ајде би сакала за сите да ги спомнеме. Најпрво ајде може да ги спомнеме најновите. Белгошко? Па така, ја би сакал да го спомнам најновото Белгошко, кој што автор е Гоце Дуплички, еден баш со граѓанин од Осип. И наш соработник, ќе го поздравим така, на нашата студија. Да го поздравим и имам уште едно, тоа е пред 2-3 месеци снимано, се вика Мелам оро, на Дарко Илиевски. Владко во интервјуто за НТВ открива дека 6 ора се веќе подготвени, а на албумот е планирано да има вкупно 10 инструментални ора. А заедно со Терзиски во нашето студио ни гостуваше и маестро Сашо Ливрински, кој што важи за доста близок пријател и соработник на Владко. Генерално, ние со Владко сработуваме и приватно и службено, бидејќи сме долги години во групата Академци. Сме многу добри пријатели, што е многу важно кога создаваш музика, затоа што енергијата што или синергијата која што представува нели на купна енергија кога работиш заеднички, публиката ја чувствува. Владко беше гостин на мојата ЦД. Јас кога го снимав пред 3 години, врутох се вика ЦД-то, исто така го промигравме тука во вашето студион. И од тоа ЦД, сега нека ме попре Владко, мислам дека две ора ќе водат како мој подарок за неговото серија. Тоа е легендарното веќе Чалгиско оро, кој што многу гледа групи, што ми е многу наистина мерак, го преснимеа и како во вид на кавер, што значи дека им се мендисува. И ово оро што денеска го снимиме се вика Спој Мировски Мегдан, всушност тоа е наслов кој што го одредува неговото потекло. Владко вели дека е Берочинец, само не е Берочинец, туку од Спој Мирово. А тоа е едно место кое што е близко до Беро. Па, по татко, значи по мајка, ти си од Дебармаловска. По татко се ваше. Терзиски во студиото на Инпродукција воедно ги представи и Брусничко оро од легендарниот Тале Огненовски и Смој Мировски Мегдан, на кој како автор се подпишува Сашо Ливрински.